и по 18 години од трагичниот настан ке местноста Карпала, кога од страна на терористите беа убиени 10 прилепчани. Нема изградено споменик, ниту пак во цело се исполнети барањата на бранителите. Ова денеска попладнево го истакнаа учесниците во овој немил настан, кој што во касарната Мирчаце во Прилеп го започна одбележувањето на овој ден, кога на 8.8.2001 година страшната трагедија го погоди Прилеп. Бранителите велат дека се смениле голем број на влади досега во Македонија, но никоја не мала слух за нив. Сеќавањето се свежи како да се вчера. Меѓутоа имам непоставено многу барајна, а од тие барајна се нема реализирано ништо. Ветувањата, така речено, се на нула. Од секојаш кога сум пошел на местото на настанот, сум барал спомени. Меѓутоа далеко е од вистината и реализацијата за тоа дело. Многу права од општествениот живот, па многу права има, кој ќе земеш од труд, социјала, образование. Ние имаме доставено повеќе барања за сите сфери од животот, од обшеството, ама се многу мал дел остварени. Се сменаја многу власти, влади, многу ветувања. Остана тоа, што да кажам, после 18 години, мисламе, некако залудно да се зборува, слух нема никој до сега. Иако помина 18 години, досега не беше обелоденета вистината за Карпалак. Зошто се случи оваа трагедија и дали некој има одговорност во целата ситуација? Националниот координатор на владата за бранителите Стојан Чангелов, кој денеска беше во Прилеп, истакна дека одговорност треба да се бара во тогашното раководство на РАМА. Вината лежи во тогашното раководство на армијата, особено во делот кој што бил задолжен за транспортот на војниците во состојба на војна, на воен конфликт, да упатите војници во воена зона, на место каде што се војува со автобуси, со минибуси, е неодговорно, но и кога условите би налагале истите да биле принудени да ги испратат со автобуси, таквата колона морало да има соодветно обезбедување, почнувајќи челно, странично обезбедување со хеликоптери, нешто што ќе ја спречело заседата, или во најмала рака и доколку се случила, ќе била многу помала по обем и на тој начин ќе били избегнати жртвите, или жртвите ќе биле многу помали. И ова е внатрешна работа на армијата. Јас апелирам до армиското раководство во следниот период да ги отвори овие случаи, за да се утврди дали постои, јас не би рекол вина во кривично правен аспект, туку морална вина од оној воен аспект. Инаку свежо цвеќе пред споменикот во касарната Мирча Ацев денеска положија семејствата на загинатите, делегација од општина Прилеп и делегации на Сдруженијата на бранителите, како и делегации на политичките партии. Присутните потоа ја посетија и спомен собата, посветена на 10 прилепски херои, која се наоѓа во еден од објектите во касарната. До вас, семејствата на загинатите, бидете горди. Бидете горди синови, керки, сопруги, мајки и татковци на овие херои. Горди, затоа што во вас течи крв на патриоти, херои и титани, кои без размислување и двоумење решија и заминаа да го бранат ова парче таткова земја. Тоа што го направија во еден момент, верувајте, ќе одекнува низ вековите пред нас. Велат, храбриот умира еднаш, а кукавицата секој ден. Овој споменик пред вас ќе камени тука многу и пред многу идни генерации војници од оваа касарна, за да не подсетува на аманетот кој ни го оставија, како со личен пример се брани својата земја. Одбележувањето од касарната продолжи кај спомен обележието во манастирот Света Петка кај селото Ленище, а утре пак ќе биде положено свежо цвеќе пред споменикот на бранителите во центарот на Прилеп.